На 8 јули, ОСОГОВО ги започна подготовките за првенството во Втората фудбалска лига, која треба да започне на 12 август. На стадионот Никола Мантов на првата прозивка се одзваа 18 играчи, од кои главно од екипата која го изнесе товарот во Третата фудбалска лига Исток. Присутни беа и повратници, но и неколку нови играчи кои се доведени на проба. Планирани се веќе две-три пријателски натпревари. Веќе првата закажавме на 23 со САСА овде во Кочани, наредната на 29 во Пехчево со второлигаш Крушевац, а веќе наредните термини ќе ги накнадно објавиме. Раководството на ОСОГОВО е активно на фудбалскиот пазар, што значи дека во клубот се во очекување да се ангажираат уште неколку нови играчи. Нови имиња се повратникот Јово Едничинов од екипата на Слога Виница, Славче од екипата на Беласица. Веќе овде имаме два-три играчи кои се дојдени на проба. Преговараме со четири-пет искусни играчи, али не брзаме со тие играчи. Значи, ќе правиме напори да бидат квалитетни, што ќе можат целиот товар да биде на нивна страна. За амбициите на ОСОГОВО во претстојното првенство, Аксентиев вели: Па, амбициите за оваа сезона секако опстанок, али мислам дека со четири-пет добри квалитетни засилувања, како што разговаравме со управата, мислам дека и секој успех ќе биде добар. Значи, средината на табелата е приоритет. Иако нема да биде лесно, поради фактот дека играњето во Втората лига е мошне скапо и изискува врвна организација, членот на управниот одбор Перо Георгиевски е оптимист дека клубот може да оствари стабилно првенство. Клубот спремно ќе ги дочека предизвиците кои ги носи Втората лига. Значи, разговаравме заедно со локалната самоуправа, со приватниот сектор и со неколку други спонзори, каде што се надеваме дека финансиската конструкција што ќе биде потребна, ќе ја заокружиме во целост. Предизвикот е тука, преостанува раководството на клубот и фудбалерите многу работи да решаваат во од, а сѐ може да биде појасно со почетокот на првенството.